Драма на митингот на републиканскиот кандидат Доналд Трамп, тој беше симнат од сцената во Рено, Невада, кога некој од публиката извикал пиштол, но подоцна специјалните тајни агенти соопштија дека не било пронајдено никакво оружје. По извесно време Трамп се врати на говорницата и го заврши својот говор. Никој не рече дека ќе биде лесно, но ние нема да бидеме запрени, никој нема да не запре. Специјалните агенти соопштија дека инцидентот се случил кога од публиката пред сената неидентификуван маж викнал пиштол. Тајните служби и полицајците од Рено веднаш го уапсија човекот и покрај деталната проверка на лицето и на околината не беше пронајдено оружје. Истрагата продолжува, соопштија специјалните сили. До крајот на според многумина аналитичари на евалканата кампања остануваат уште три дена. Клинтон вчера ги забавуваше присутните со звездата Кети Пери, со која настапи на митингот во Филаделфија. Stand up for what you believe. Борете се за она во што верувате, знаејќи ја моќта на вашиот глас, можете да го смените светот. Денеска телевизијата ABC ја објави последната анкета пред гласањето на 8 ноември, која ја прави заедно со Вашингтон Пост. Според овие резултати, Клинтон има предност од 5% пред кандидатот на републиканците Доналд Трамп. Според анкетата, Клинтон има подршка од 48%, додека Трамп од 43%. His campaign is looking to make up for losses.